Намалени цените на пиперот и доматите на пазарот во Штип, граѓаните купуваа во поголеми количини. Велат дека истите засега се реални, за разлика од претходните неколку петоци. Загрижени остануваат за цените на овошјето, но пак фактот дека многу овошки во пролетта имаа штети, ги остави со разбирање. Па цените, патлиџано 50, 60 денара, пиперо 50, 60 исто. Е, па некои сега и 80 и 90, па секој како вам важам, ние па што можеме да земеме поевтино, зашто патлиџански патлиџан. Согласно сезоната и согласно тешката макотрпна работа на земјоделците, реални ли се цените? Сега, за сега се реални. Пред една недела, две, беа на камила качени. Значи, беа стварно високи цените. Не можеше секој да си дозволи да си купи. А сега бостанот бил скап. Па не морам без бостан да јадам. Не е сезоната уште за бостан. Ќе чекаме да се намалат цените, па ќе си. За кој како? За некој е реално. Мислам, за овоа време е реално. И на пипер, патлиџано, ја тоа зема. Иначе, што? Овошје? Овошје, тоа е малку поскапо, ама таква е годината, изгледа. Можеме ли да си дозволиме да си купиме од сѐ по нешто? Сѐ до човек, кој како има примање. Пипер, патлиџани, крумит, тоа. Овошје? Овошје скапо е. Па не баш. Продавачите пак со спротивно мислење. Велат дека иако има намалување, сепак и овој петок е слаба побарувачката. Нема нешто, на нешто има поевтино, на нешто покачување, тоа е. Краставички имаш 30 динара, 30, 40, зелка имаш 3 кила зелка 50 динара. Што друго да ти? Морковот? Морковот 36 динара кај мене, а за друго место не знам. Еве имате кромит, имате пипер. Кромит од 40, пипер од 60, 70, зависи. Зависи од квалитетот. Има ли заинтересираност? Не. Има, секој си купува за дома што му треба и тоа е тоа. Повише не. Не е како порано, по 5 кила, по 10. Сега колку му треба, толку си купи. 1 кило, две и готово. Тешко е да се купи, ама тешко и да се произведе. Колку е макотрпна работата? Тешко е, тешко. Производството е најтешко нешто. Ама други, тоа е. Инаку овој петок започна да се продава и лубеницата, која се продаваше по 40 денари за килограм. Се продаваа и цреши кои овој петок имаа исто голема цена.